На терените на Спортско-рекреативниот центар „Пониква“ на Осоговските планини, во рамките на шестата сесија од Форумот во заедницата, беше предадена во употреба асфалтираната улица, која се протега од паркингот кај одморалиштето до манастирот Свети Васили. Изведувачот, градежна претпријатие Стојменов, ја заврши својата обврска навремено, баш пред да почнат зимскиот период и да можеме сега да одржиме шестата форумска сесија, практично завршната форумска сесија, со кое што го примивме објектот и го предаваме на двете општини, бидејќи на Пониква знаеме дека е границата помеѓу Кочани и Пробиштип. На општо задоволство, знаеме дека направија едно јавно претпријатие кое ќе стопанисува со овој дел овде на општината. Без него немаше да може тоа да се оствари, значи ќе има кој да го одржава патот, ќе има кој да се грижи за него, како за зимскиот, така и за летниот туризам на Пониква. Ќе знаеме што значи инфраструктурата на Пониква, што значи пред се во развојот на туризмот на овој рекреативен центар, значи многу пред се и за општина Кочани, а секако и за општина Пробиштип, а се надевам и за граѓаните на Источна Македонија и Република Македонија. Сработеното се гледа на лице место, односно асфалтиран е, изграден целосно основната сообраќајница во населбата, должина скоро 800 метри, широчина 7 метри, поставени тротоари, ивичњаци, асфалтирана површина и навистина ова како главна сообраќајница и главно шеталиште ќе им овозможи убави моменти на сите посетители на Пониква. Инаку, во рамките на форумите во заедницата беа предложени десетина интересни проекти за развој на Спортско-рекреативниот центар „Пониква“, кои ќе бидат основа за нови инвестициони вложувања на општините Пробиштип и Кочани.